двојстепено ограничување потребите од електрична енергија на директните потрошувачи ке се намалат за 15, на домаќинствата за 10 и на дистрибутивните индустријски потрошувачи за 15% од билансираните потреби. Ограничувањето на потребите од електрична енергија кај дистрибутивната потрошувачка ќе се спроведува со исклучување на потрошувачите од мрежата во време трајање од 10 часови секој трет ден, и тоа во временскиот интервал меѓу 12 напладне до 2 часот по полноќ, почнувајќи од утре. Поради вчерашното убиство на подпредседателот на Босанско-Херцеговската влада Хакија Турајлиќ, моменталната состојба во Босна се оценува како крајно напната, при што силите на Обединетите нации вложуваат огромни напори да ја спречат ескалацијата на понатамошните судири. Во Сарајево денеска се погребани посмртните останки на подпредседателот на Босанската влада Хакија Турајлиќ, кој вчера попладне бил убиен во близината на Сараевскиот аеродром. Подпредседателот на Босанската влада, како што се вели во денеска објавеното официјално соопштение на Француското министерство за одбрана, бил убиен со повеќе истрели што ги испукал од пиштол еден припадник на српската милиција, пукајќи над левото рамо на командантот на францускиот пешадиски батальон во Сараево. Командантот на мировните сили на Обединетите нации за Босна и Херцеговина, францускиот генерал Филип Морион, изјави дека останува на таа функција и покрај тоа што владата на Алија Изетбеговиќ го прогласила за одговорен за смртта на Хакија Турајлиќ, кој е убиен додека бил под заштита на сините беретки. Морион изјави дека е сосема разбирлива нивната реакција и нивниот револт, додавајќи дека капетанот не го напушта бродот кога се наоѓа во Луња и рече дека останува на својата функција во Сараево. Алија Изетбеговиќ изјави вечерва во Париз дека Босанската влада решила да го суспендира своето учество на женевските преговори во знак на протест поради убиството на подпредседателот на владата Хакија Турајлиќ. Изетбеговиќ тоа го изјави на конференцијата за новинарите во Париз по средбата со францускиот председател Митеран. Политичкиот советник на Сайрус Венс, Дерек Бутби, изјави вечерва во Женева дека продолжението на женевските преговори за Босна и Херцеговина не се доведува во прашање и покрај изјавата на Алија Изетбеговиќ дека муслиманската делегација го суспендира своето учество на тие преговори. Функционери на американската администрација се на мислење дека преговорите во Женева за босанското прашање ќе продолжат утре, како што е и предвидено, и покрај убиството на подпредседателот на владата на Босна и Херцеговина. Истовремено Белата куќа ноќеска излегла со кратко соопштение со кое остро го осудила убиството на босанскиот подпредседател на владата. Во составот на делегацијата на Сојузна Република Југославија на преговорите за Босна и Херцеговина во Женева ќе бидат и председателите на Србија Слободан Милошевиќ и на Црнагора Момир Булатовиќ, е соопштено вечерва по завршувањето на седницата на Советот за усогласување на ставовите за државната политика на Сојузна Република Југославија. Советот за безбедност на Обединетите нации го осуди убиството на подпредседателот на Босанско-Херцеговската влада, подлекувајќи дека тоа е терористички чин кој представува тешка повреда на меѓународното хуманитарно право. Од генералниот секретар на Светската организација се бара да отвори целосна истрага за Советот на безбедност повторно да го разгледа овој случај и истовремено сите страни во судирот во Босна и Херцеговина се повикуваат да се воздржат и да не се впуштаат во акции што би можеле да ја влошат ситуацијата. Генералниот секретар на Обединетите нации Бутрос Гали по разговорите со францускиот председател Франсуа Митеран во Париз истакна дека треба да му се даде последна шанса на мирот, додавајќи дека се надева оти женевските преговори ќе продолжат без оглед на убиството на подпредседателот на владата на Изетбеговиќ Хакија Турајлиќ. Денеска немаме информации на агенциите за состојбата во Сараево, меѓутоа посматрачите на Обединетите нации оценуваат дека таа е исклучително напната и нагласуваат дека сините шлемови се обидуваат да ја спречат ескалацијата на оружените судири, што би можела да уследи по вчерашното убиство на подпредседателот на владата на Босна и Херцеговина. Посматрачите на сините шлемови вчера во Сараево забележале ниско ниво на судирите и умерен артилериски минофрлачки оган. И покрај таквите оценки, тие во своите извештаи укажуваат дека артилериски проектили паѓале не само во близината на зградата на штабот на УМПРОФОР во Сараево, туку и на позициите на посматрачите на сините шлемови. Инаку хуманитарниот воздушен мост функционира и вчера слетале 6 авиони кои довезле помош за жителите на Сараево.
Председателот на Сојузна Република Југославија Добрица Ćosić во разговорот со министерот за надворешни работи на Данска Уфе Елеман Јенсен, чија земја е председавач на Европската заедница, истакна дека Југославија е за мир. Што се однесува до Женевските разговори, Ćosić предочи дека тој мир не може да се постигне со ултиматуми и диктати, туку со договор, толеранција и со компромиси. Јенсен предочи дека Сојузна Република Југославија ќе се соочи или со можност да ја прифати мировната спогодба во Женева или да биде тотално изолирана во однос на Европа. На средбата меѓу Јенсен и Милошевиќ е оценето дека продолжувањето на женевските преговори представува чекор во правец на окончувањето на југословенската криза и воспоставување мир во Босна и Херцеговина. Белата куќа и Пентагон соопштија дека Ирак ги отстранил ракетите од позициите од југот на земјата непосредно пред истекот на ултиматумот што му го поставија Соединетите Американски Држави, Велика Британија, Франција и Русија. Представникот на Белата куќа Марлин Фисвотер соопшти дека ирачките ракети се отстранети само неколку минути пред истекот на ултиматумот и оти Америка и натаму ја следи ситуацијата. Американските функционери изјавија за CNN дека сега не може да се очекува некоја итна западна воена интервенција против Ирак. И покрај одлуката на Ирак да ги повлече против авионските ракети, во Лондон пак се оценува дека се уште не минала опасноста од нов судир меѓу Запад и режимот во Багдад. Поради лошите временски услови, американските шпионски сателити и авиони се уште точно не утврдиле каде се повлекле ракетите и дали сите ја напуштиле забранетата зона. Во меѓувреме, Националното собрание на Ирак ја отвори осудата на Европскиот парламент поради кршење на забранетата зона на летови на југот на земјата, со која наводно се штитат ирачките шиити. Представник на парламентот таа осуда ја оцени како грубо мешање на Европскиот парламент во внатрешните работи на Ирак и кршење на меѓународното право. Соединетите Американски Држави му дале гаранции на Израел дека ќе стават вето на секаков обид на Советот за безбедност на Обединетите нации да се осуди Израел поради протерувањето на 415-те палестинци од окупираните територии на Либан, изјави денеска за Националното радио израелскиот амбасадор во Вашингтон Залман Шовал. Овие американски гаранции на еврејската држава дојдоа само по неколку дена откако генералниот секретар на Обединетите нации Бутрос Гали се закани дека од Советот за безбедност ќе побара поенергични акции доколку Израел не ја почитува резолуцијата 799 со која одлуката за протерување се оценува како незаконита. Долго подготвуваната премиера во операта при Македонскиот народен театар на оперетата Веселата вдовица, што повторно е презакажена, вечерва доживаа представување со концертен настап што во музичките кругови се прими со задоволство и со коментар за потребата од почесто вакво представување на работата на оваа институција, што, еве, може би веќе започна. Операта при Македонскиот народен театар вечерва промовираше за нас нов приот во работата. Имено во јавноста се појави со промотивен концерт, настап што се практикува во светот на изведба на фрагменти од дело што е во подготовка. Се работи за предпремиерно воведување во една од најпознатите оперетски дела Веселата вдовица од Франк Лехер, познато изведувано на светските оперски сцени, но кај нас еве се поставува по прв пат. Со овој концерт, како што велат во операта, институција многу критикувана во последнава година особено, оваа национална куќа сака да покаже дека од музички и уметнички аспект оваа представа, чие неколку кратно одложување исто така остана забележано, сушност е готова. Се очекуваат средства за незиното сценско дообликување, што бара раскошна оперетска сценографија, околу 200 костими, опремување на дел од балетскиот ансамбл и слично. Сепак, по подолг период, во операта се работи со задоволство, со сатисфакција од овој репертуарски се надеваат привлечен по...